Подготовките на ајвар оваа година домаќинките ќе ги чини малку поскапо од лани. Намаленото производство на ајварката е причината за раст на цената годинава. Кога започнуваат подготовките за зимница, се распалуваат ќумбињата на почетокот на сезоната и цената на килограм куртовска капија со задоволителен квалитет на пазарот во моментов се нуди по 30 денари за килограм. Граѓаните велат дека земјоделските производи се скапи и од година в година ги намалуваат количините на домашно подготвена зимница. Ако секоја година ние и ајварче, и љутеница, и се, мислим, се што секоја година правиме. Тоа ни е традиција, нормално, а без тоа стварно Македонците не можеме. Па малку се поскапи пиперките, ама ќе видиме со цената како ќе биде, ќе складираме. Да. Скапо. Спрема нашите пензии, малку скапо. Па скапи се, како не скапи? За наши стандард скапи се. Цените не се реални. Годинава имавме потешки услови за производство. Летото беше без дожд и нема многу берикет. Болести ги зафатија градинарските производи и го намалија приносот годинава, велат пазарџиите. Почетокот на пиперката е сега, првата берба. Потрошиме нешто. Ама, па донесеме некаде, јас моментално донесех 10 вреќи, тоа е околу 250 кила. Квалитет има, само цената па не е многу, не сме задоволни од цената. Цената е моментално 30 денара. Тоа кажано дека е првата берба е 30 денара, значи ќе паѓаме до 20 денара. Реално тоа е барем 40 денара да биде. Спрема давањето ние колку имаме уложено у него. Имаме, ѓубривата се веќе скапи, препаратите што прскаме. Водната заедница ни е секогаш поскапа. Со 30 денари ќе се покрие трошок. Ќе се покрие, ако е подоле, не се покрие. Према сега скапи и оваа година особено. Топло, жешко, нема многу вадење, многу трошкови се стварат. И затоа 30 денари подоле нема, не се покрива трошковите. Како што ќе се зголемува побарувачката и како што ќе се интензивира подготовката на зимницата, цената на куртовската капија најверојатно уште ќе оди нагоре, велат производителите. Минатата година цената на килограм црвена пиперка за ајвар беше 25 до 30 денари.